Со покачувањето на платите во реалниот сектор ќе се подобрат условите за живот. Граѓаните на Штип истакнаа дека ова е добар потег, а со истиот ќе се овозможи подобра егзистенција и поквалитетни услови за живот. Со ова нема да мигрираат младите во странство, велат тие, и децидни се дека ова ќе ги направи сите посрекни. А, тоа е добро. Добар потег. Добар потег е, ама дали ќе качат? Ја го имам внук у Хрватска е. Зашо да не е тука? Дома да си биде со нас. И да си зима нормална плата? Да, нормално да биде. Е, па како не е добро? Па добро е. За се. Како не е добро? Па да нема да бегат од тука, бар. Со оваа плата не може да егзистират. Е, како не е добро? Добро е. Колку е? Добро е, се е добро што се онаде. И се пензионери, се е добро. За да се живее и егзистира во рамките на државата, потребно е платата да е најмалку 40.000 денари, велат анкетираните пред камерите на М-Нет телевизија и додаваат дека колку повеќе, толку подобро. Испод 60.000 не треба да имат. Поздрав. 1000 евра. Околу 1000 евра. Околу 1000 евра треба да земе. Е, па, за да бидат тука, иначе не се опстанува. Па види, испод 40, 45.000. Никако. Па нема што, скапотија е се. Ја лекове што земеш по 6, ово 6.000, 7.000 од платата даеш за лекове. Вие сакате ли младите да останат во државата? Кој не сака? Ваквата промена од една страна ќе овозможи поголема финансиска стабилност, а од друга страна можност за да се задоволат потребите на граѓаните. Ваквиот потег ќе придонесе можност за младите да останат во државата и да егзистираат во неа.